Малиот јунак Михаел, роден само една минута после полнок на клиниката за гинекологија и акушерство во Скопје, е првото бебе родено во новата 2022 година. Момчето тешко 3 килограми и 70 грама, а долго 50 сантиметри, е четвртата радост во семејството Стошик. Мама Сузана од Скопје е во добра состојба и се очекува набрзата замена дома со најубавиот подарок за нова година. Сите деца породени после полнок се добри, вклучувајќи го и тоа бебе кое што утрово се роди во ковид центарот, исто така и мајката е добра, спонтано породена и набрзо ќе замине дома. Двете бебиња кои што се родени, едното во 0 часот и 1 минута е машко, второто е женско бебе во 0 и 2 минути, првото е спонтано породено, второто е со царски рез. И мајките и бебињата се добри. Се чини дека оваа година ќе ни биде добра и конечно ќе заврши оваа пандемија, па ќе можеме слободно да живееме. А на гак, само минута подоцна, се слушнал уште еден бебешки плач. Родена е малата Теодора, прва радост за мама Симона. Родена е со 3 килограми и 50 грама, а долга 50 сантиметри. Утрово и во ковид центарот е родено бебенце затоа што мајката е позитивна на COVID-19. Станува збор за машко бебе кое тежело 2 килограми и 440 грама, а се родило околу 5 часот. Според народните верувања, годинава која пред нас ќе биде стрекна и берикетна, бидејќи првото родено дете е момче.